бе дори в Казахстан. И отваряме се амбасада в Казахстан. Добре. А да имате представа, що е Казахстан, замисля колкава е Европа, сите земји во Европа, толкова е само површина само на Казахстан. Знам, Казахстан е голем колку цела Европа и тоа малку се тешко го перцепира. Кај нивниот председател, вели, ја знаете, по хемија сте учеле Менделевиот периодичен систем. Нема елемент во тој периодичен систем што го нема на територија на Казахстан. Например, тоа беше примерот која Ширак беше председател на Америка, тој дојде на таа функција од градоначалник на Париз. И тоа, затоа по-лесно и поедноставно се справуваше со мигрантите, со проблемите. Саркози немаше искуство од лидер и градоначалник на мегалополис, бил градоначалник на мал град. И затоа кога се јавија проблемите со ромите, гледате одлуките како ви беа. Разлика меѓу Ширак и меѓу Саркози. И кога беше денот на приемот на Хрватска во Европска унија, или во Загреб имаше за влезот церемонија, и го гледам, стои настрана грчкиот председател, зборевме со чешкиот председател нешто, и тука беше Фули, и го гледам, и му придов на грчкиот председател и на грчки го поздравив. Калиспера, предро. Знаете грчки? Па колко толку, да се разбираме. Да се разбираме, да, колку за шопинг шо се. И тој изненаден, бидејќи не знаеше. Продолжив на англиски и бидејќи тој збори германски, асистентката придави, а предро, Скопјан. Скопјан. И ја велам, ви упатував толку пораки, поздрави. Ама ова историја, прв пат за 23 години се среќава македонски и грчки председател. Ова историја, велам.